кога ќе бидат објавени и останатите три тома, од кои што третиот и четвртиот се готови, уште петиот го чекаме. Ние ќе имаме една заокружена тема, објавени сведоштва кои што ги најдовме во Државниот архив и ќе постигнеме повеќекратен ефект. Прво ќе се потсетиме на нашата славна историја. Второ, овие документи ќе ги спасиме од уништување, бидејќи ако е една копија, може некогаш и не сакајќи да им се случи нешто на тие документи, но сега се неуништиви, затоа што ќе се најдат во сите библиотеки, ќе се најдат и надвор од државата, ќе се најдат во приватните библиотеки, ќе се најдат кај научниците, кај истражувачите. Она што мислиме дека е компаративна предност е што ги објавивме во оригинал. Како што стојат во архивот, така се објавуваат и од наша страна. Значи, избегнуваме можноста или опасноста некој да каже дека било кој документ е променет, било кој збор е алтериран или некако е суштината изменета. Наша идеја беше да одиме со оригинали. Го баравме специфичниот израз за да овие документи ги приопштиме.